Од Струга со нова тема и нови информации одиме во градот на тутунот Прилеп. Од денес откупувачите може да ги отворат откупните пунктови најдоцна до 15 декември. Сепак се уште се калкулира заради квалитетниот род, намалениот принос. Тутунарите се надеваат и оваа година на добра откупна цена. Во живо од Прилеп на оваа тема ја вклучуваме Елизабета Митреска. Бети, добар ден, како е во Прилеп попладнево? Добар ден, попладнево ветровито, малку облачно, но би рекле тоа што се бара од есенски ден. Без разлика какво е времето, тутунарите не само во Прилеп и во цела Македонија сега се исправени пред завршната најбитната фаза од годинашново производство на тутунот, а тоа е откупот на тутунот и како нивниот труд и род сите 9 месеци ке се мери на вагите во откупните предпријатија. Исчекувањата се големи и од едната и од другата страна, секако и очекувањата да им се плати родот и трудот, а секако и да има заработка. Оваа тема ја отвори терминот тоа што од денеска па до 15 декември откупувачите во земјава мора да ги отворат откупните пунктови и да го почнат откупот на тутунот. Може би калкулираат, тоа ке треба и на ова и на другите прашања да побараме одговор. Со нас во емисијата гостине, наш соговорник е Менде Стомнаровски, преседател на Сојузот на земјоделските здруженија на Македонија. Стомнаровски, треба да ги отворат пунктовите, запечатени се монстрите, па што да се очекува сега? Добар ден и од мене до сите тутунари. Да, значи законскиот рок заврши, сите мостри се заверени, одредени компании веќе има пуштено динамика и датум за почеток на откуп, ама ние како Сојуз одлучивме и пуштивме допис до сите откупни предпријатија дека нема да се почне со откуп додека не се покачат цените. Значи од наша страна ние доставивме и предлог на цени до откупувачите и исчекуваме да ни одговорат со позитивно мислење. Доколку не одговорат, ние нема да ги отвориме пунктовите, нема да пуштиме представници наши повереници по вагите и очекуваме од министерот, затоа што има закажано средба во понеделник и тоа ни е најголемото очекување и мислам дека ќе се договориме заедно со министерот дека ќе ги покачиме и оваа година цените и дека откупот ќе тргни да биде во интерес на сите тутунари. Ајде да кажеме неколку збројки. Очекувањата на откупувачите се големи, имаат договорено околу 26.000 тони, меѓутоа далеко е помал родот и е квалитетен. Каква е ситуацијата за 17.000 семејства во Македонија кои живеат од тутунопроизводството? Да, така е, значи договори се случени, како што кажа вие, над 26 милиони килограми тутун, а моменталната ситуација оваа година е многу катастрофална. Тука малку помогна и временските неприлики, али оваа година ние како Сојуз по терен, по сите контроли што ги имаме направено, мислиме дека ако има 2-13 милиони килограми, што значи дека родот према лани е наполу преполовен. И ако моментално сега овие барања ние што ги бараме за покачување на цените не се случат, за година овој род може да биде уште намален. Тоа што значи дека ќе го уништиме тутунопроизводството. Затоа ги замолуваме и ги повикуваме откупувачите да одговорат на нашите барања, да ги покачат цените, да се плати овој род, затоа што од тоа живееме ние како тутунари и за наредна година, за да можеме да продолжиме да стартуваме, да садиме и да имаме едно одржливо тутуно производство, да не го уништиме, нешто што е единствено во нашата држава, гарантирано и со договори и како стратешка култура во државата. Стратешка култура која носи и девизен прилив. Обезбедија, колку компании обезбедија финансиска гаранција дека ќе го платат она што го договориле и што ќе го откупат? Значи, 10 се компании кои се регистрирани, кои има обезбедено гаранции и кои има подпишано мостри. Зошто не почнуваат веднаш? Во прашање се калкулации дека е помал родот? Не, значи, сакаа да почна,
Има доставено во законскиот рок и до нас како Сојуз, до Министерството, до Инспекторат и динамика и почеток на откуп, али ние како Сојуз одлучивме додека не се коригира цените да не дозволиме да почне откупо, за да не се манипулира со тутунопроизводителите. Додека не се покача цените и повикуваме и тутунарите да не го носат родот, ни еден повереник да не застанува на вагите додека ние не му дозволиме, додека цената, она која бараме, не ни се исполни. Да подсетиме колкави се моменталните цени и субвенциите секако се според класите, според родот кој е прв, втора, трета класа. Да, така е. Значи, класите се лани како што се покачија. Значи, за прва класа беше 300 денари, за втора класа беше 250 денари и трета класа беше 150 денари. Значи, ние со тие цени не се сложуваме, затоа доставивме барање до фирмите, затоа што мора да имаме одржливо производство. Доколку не почне да ни се исплаќа тутун, ние не можеме садиме, да не се доведеме в ситуација и тие малку млади што се останат и да не избегава странство, да останат, да го садат тутуну, доколку нема заработувачка во младиот сектор, значи младите ќе не избегаат, за да не избегаат. Затоа и повикувам компаниите, за да и тие обстанат тука, пошто и нему му треба суровината, да се среди цената, за да можеме и в година да насадиме тутун и да се остане во тутун производство рентабилно и да ние од тоа што живееме да се останеме во тука на просторите, да не бегаме во странство. Кои се причините, спомнавте еве сега генерациите кои го садат тутунот се постари, кои се причините за намаленото производство? Значи, оваа година најголемите причинител е временските неприлики. Значи, во расадувањето кога почна да се сади имаше многу дождови, после стегна голема суша, значи тутуно е такво растение што не може да вирее без вода, се стегна земјата и тука има големо намалување. Сега и то малку што е произведено е квалитетно премногу квалитетно, оваа година има квалитет невиден и да не дозволиме годинава туку така само да се земи за ланска цена, туку да ги покачиме цените и да размислуваме и за година и за друга година, за да остане тутунопроизводството на македонските ниви. И последно прашање, понеделник најавивте средба во Министерството за земјоделство со откупувачите. Вие сте поканети, ќе присуствувате ли како представници на тутунарите? Да, во секој случај да, ние ќе присуствуваме. Како што кажав, и там ние гледаме шансата и најмногу очекуваме дека од министеров средбата со откупувачите заедно со нас и нашето барање што е дека ќе биде прифатено, дека откупувачите ќе се одважат да прифатат нашите предлози на цени и дека ќе го покачи, ќе тргне откупо за секој да си го предаде родо што си го набрал, за да си земи секој средства за да може да преживува. Не само да преживува, да биде исплатливо. Благодарам Стомнаровски што бевте гостин во нашата емисија. Тоа беше Менде Стомнаровски, председател на Сојузот на земјоделските здруженија на Македонија. И уште еднаш подсетуваме, тутунарите се исправени пред последната завршна фаза од годинашното производство, откупот на тутунот и секако очекуваат повисоки цени. Би рекле нека е ирлија, нека биде исплатливо, за да може тутунопроизводството да останува, да се развива, затоа што е и стратешка култура. Студија. Да, Бети, тутунарите од Прилеп пред откупна кампања, гарантиран квалитет, одличен на тутунот оваа година, да се надеваме и на одлична цена, се со цел да не се намали бројот на производители на тутун во Прилепско. Ти благодарам, Бети, многу за вклучувањето во живо од Прилеп.